Денес е најстудениот ден. Најстудено беше во Берово, каде што беа измерени минус 18 степени. Штипјани ово утро се разбудија на минус 10. Иако температурите се ниски, штипјани коментираа дека од годините знаело да биде и постудено. Баба Марта си ги покажа забите. Најстудено им беше на Беровчани, каде што живата во термометарот падна под 18 степен. На минус 10 степени се разбудија штипјани. Иако температурите се ниски, тие коментираат дека од годините знаело да биде и постудено. Јас се сеќавам и за Великден дека е врнало снег. Така? А ово не изненадување. Март, февруар, март, уште трае зимата. Бај година, знам сега, малку по-напред е било топличко. Сега поладно беше, дека никој пат во време не е падало снег. Со полна снага работат радиаторите во училиштата, државните институции и болниците. Пациентите кои денес ги сретнавме пред Штипската болница велат дека сега болничките соби се топли. Сега има парно, да, добро е. Кога немаше парно? Па, мислам не, пред 3 дена немаше. Да, за топло е, затворени се врати. Штипската болница има доволно нафта за да ја презиме зимата. Пред 2 дена на само неколку часа радиаторите беа ладни, но тоа беше поради дотур на нафта. Најладно е на инфективно, неврологија и детско, но таму болничките соби се загреваат со дополнителни грејни тела. Вели денес директорот на Штипската болница. Бидејќи ова е некој ладен поладен бран кој што го најавуваат и исклучително ниски се температурите, значи парно ќе има и во текот на вечерните часови, значи 24 часа додека трае овој многу студен бран, ќе има парно во болницата. Знаете дека инсталацијата е стара, имаме некои делови од болницата што малку послабо се греат, меѓутоа дозволено е употреба на греалки. Поради студениот бран, Комисијата за превенција од штетни инфекти од студени бранови при Министерството за здравство препорача од работа да се ослободат бремените жени и лицата над 60 години. За оние работници кои работат на отворено, се препорачува реорганизација на работното време. Да се избегнуваат физички активности на отворено, да се внимава на лизгави површини и да се консумираат топли напитоци, а хронично болните лица редовно да ја земат препишаната терапија. За време на викендот синоптичарите најавуваат значително затоплување, што ќе се создадат услови за нагло топење на снежната покривка. Уште еден разголен маж во Штип се покажа пред малолетничка. Ова е втор случај пријавен во полицијата неделава во Штип. Повторно маж во Штип си ги покажа гениталиите на јавно место и тоа пред малолетничка. Последниот случај во полиција е пријавен вчера на улицата Пиринска. Манијакот преплашил 17 годишна девојка во влезот на зграда. Како што велат од полицијата, вчера околу 15 часот додека таа влегувала во влезот во една од зградите на улицата Пиринска, забележала непознато машко лице како постојано гледа во неа. По половина час кога излегла од дома, непознатото лице се уште било таму и во нејзина непосредна близина ги соблекло панталоните. Девојката се уплашила и побегнала од местото. Пред само 2 дена маж се соблече и пред 4 малолетнички во двор на средно училиште во Штип. Штипјани шокирани и вознемирени велат полицијата да поведе сметка. Тоа треба да се санкционира. Да интервенира органите за безбедност. Треба тоа да се органите да си преземат работата да свој ред се, не може тоа така. Тоа сега не е било тука барем јас. Се случува јас мислам. Колку се сеќавам. 3 вакви случаи се пријавени во полицијата од почетокот на февруари до сега. За кривично дело задоволување на полови страсти пред друг, кривична пријава од полицијата заработи 36 годишен штипјанец кој се соблече во училишниот двор. Полицијата работи на последниот случај. Манијаците се страшливци и покажувањето на своите гениталии е единствен начин да си го задоволат собственото его и страсти, иако своите жртви, посебно припадничките од понежниот пол, ги демнат од грмушки. Тие не се опасни, сметаат социолозите. Сексуалните манијаци се страшливци и покажувањето на своите гениталии е единствен начин да си го задоволат собственото его и страсти. Иако своите жртви ги демнат од грмушки, тие не се опасни, сметаат социолозите. Сексуалните манијаци обично не се луѓе што се
Управо смисла манијак што напаѓаат. Тоа се лица што се екзибиционисти. Тие сакаат да се покажуваат, да се докажуваат, меѓутоа тие повеќето ги следат, да речеме, од женски пол особи, меѓутоа од кремушки, скриени пред училишта. За разлика од порано, сега сексуалните манијаци стануваат секојдневие од штипскиот живот, велат социолозите. Најчесто тоа се луѓе кои носат траума од детските денови и покажувањето на своите полови органи е само желба за да се докажат пред општеството. Се почесто се јавуваат, поготово денешно време младите ни се доста модерни, доста млади, некогаш и предизвикуваат. Тие ним не и треба многу, меѓутоа тоа е желба. Желба за докажување. За само еден месец ова е трет регистриран манијак во штипската полиција. Планинарите од Кочани во хумана мисија ќе носат храна и лекови на жителите кои се забеани во селата на Осоговските планини. Регулаторна налага Пробиштипјани да пијат вода поскапа за 3,5 денари, но градоначалникот на Пробиштип Драган Анастасов е дециден дека граѓаните на Пробиштип нема да пијат поскапа вода, си останува на старата цена. Општина Пробиштип нема да ја зголеми цената на водата за пиење, покрај тоа што регулаторна комисија им налага да ја зголемат за 3,5 денари за потрошен кубик вода. Од страна на домаќинствата, објави градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов. Ова можеме да кажеме прашање кој што ги засега граѓаните на општина Пробиштип. Од страна на регулаторната комисија имаме обврска да се покачи, односно нивната цел после неколку години е да се изравни водата во однос на правните лица и физичките лица. Општина Пробиштип по методологијата и анализите направени треба да се покачи водата за 3,5 денари по кубик. Меѓутоа ќе кажам отворено пред вас новинарите и граѓаните, таквата одлука како градоначалник нема да ја прифатам. Анастасов забележа дека во насока на оваа одлука се и плановите комуналното предпријатие на Пробиштип да работи рентабилно, односно да штеди. На последниот состанок кој што го има Северното комунално предпријатие, нивна обврска е да достава до Советот на општина Пробиштип за покачување на цената на водата. Меѓутоа се разгледуваше во делот не толку на инвестиција, ќе кажам во делот на заштита на работењето на јавното комунално предпријатие и сметаме дека и со постојната цена на водата ќе јавното комунално предпријатие нема да има пречки во своето работење, односно да биде сервис на граѓаните. Директорот на комуналното предпријатие во Пробиштип Ненад Павичевик вели дека заштедите ќе ги прават во делот на горивото, побрзо санирање на дефектите и поголема заштита на водата низ водоводниот систем. Во Пробиштип цената на водата за домаќинствата е 29,50 денари. Во Злетово граѓаните плаќаат 26 денари, а правните лица плаќаат 47 денари за метар кубен потрошена вода. Општина Штип го објави конкурсот за доделување финансиски средства за поддршка на проекти од граѓански здруженија и фондации. Буџетот изнесува 1.200.000 денари. Средствата од буџетот на општина Штип за поддршка на граѓанскиот сектор се наменети за проекти кои преднесуваат за постигнување на целите утврдени со стратешките документи, програми и планови на општината. Овие средства се распределуваат врз основа на јавен повик објавен од страна на градоначалникот преку одделението за локален економски развој за доделување средства за здруженија и фондации на веб страницата на општина Штип и во средствата за јавно информирање, а на основа на методологија за доделување финансиска поддршка на проекти од здруженија и фондации од буџетот на општина Штип, изгласан на седница на Советот на општина Штип. Јавниот повик се објавува од денеска, а планиран термин за реализација на проектите е од 1 мај до 10 декември во тековната година. Приоритетните области за кои се поттикнуваат пријави се сите области содржани во стратегијата за локален економски развој на општина Штип од 2012 до 2017 година,
а тоа се економија и туризам, инфраструктура, здравство и социјала, образование, култура и спорт и животна средина. Здруженијата или фондациите кои ќе изразат интерес за јавниот повик може да побараат најмалку 50.000 денари, а најмногу 300.000 денари за поддршка на проектот со кој се пријавуваат. Јавниот повик трае 20 дена од денот на објавување на повикот, а пријавата со целокупната документација треба да се достави најдоцна до 20 март 2018 година во архивата на Општина Штип или преку пошта. Сите детални информации во врска со пријавувањето за финансиската поддршка на проекти од здруженија и фондации ги има во јавниот повик, кој што е објавен на официјалната веб страница на Општина Штип, а градоначалникот на Општина Штип и локалната самоуправа ги повикуваат сите заинтересирани здруженија и фондации да се пријавуваат. Овој јавен повик е со цел да се предлабочи соработката со невладиниот сектор и сите општествени чинители вистински да се вклучат во процесот на создавање рамноправно општество кое што нуди можности за сите. Ваквата соработка со невладиниот сектор представува чекор напред во реализирањето на заложбите на градоначалникот на Општина Штип за институционализирање на соработката, промовирање, поддршка и унапредување на партнерските односи со граѓанскиот сектор. Мартинки на првиот ден од месецот март традицијата продолжува. Се верува дека символичниот украс од бел и црвен конец кој се става на раката носи здравје и среќа. Мартинките го символизираат и доаѓањето на пролета, а од пред 2 месеци обичајот мартинки како нематеријално културно наследство е ставен под закрила на УНЕСКО. Денеска се ставаат мартинки, обичај кој се практикува одамна, а поврзане со доаѓањето на пролета и баба Марта се задржал и до ден денес. Мартинките се украс на раката кои символизираат здравје и среќа, а се прави од бел и црвен конец. Се става на раката на 1 март по григоријанскиот календар. Последниот ден од февруари, повозрастните домаќинките, најчесто бабите, испреплетуваат бели и црвени конци, најчесто од волна. При тоа ги украсуваат на крајот со топки, со бувки или нешто слично и утрото ги изненадуваат најмалите, односно децата. Црвената боја на конецот символизира здравје, додека белата боја символизира светлината, што значи тоа се прави со желба да годината биде здрава, да има повеќе здравје и поголем берекет во семејството. На мартинките најмногу и се радуваат децата. За повозрастните е важно што традицијата продолжува. Јас ја правев и денеска ја ставев. Добро, што знаеш за мартинките? Зошто денеска се ставаат на раката? Затоа што е денеска 1 март и почнува пролет. Знаеш ли што символизира црвениот и белиот конец? Зошто се стават на раката? За здравје. За здравје, среќа, љубов и друг. И до кога треба да ја носиме? Кога ќе видиме штрк, требало да ставиме на плодно дрво. Како дете обавезно беше на 1 март сите деца со мартинки, а ние ги носиме тука за качување. И обично црвено со бело, нели некој укрче нешто да свете и го означуваме доваѓањето на еден вид како и на пролета и март, така некако не беше у нашето време. Традицијата ја пренесовте ли на вашите блиски, внучиња? Да, знаат и моите деца знаат и носе, а обично они сега ги носат на раците. А у нашето време ние, секој ученик кој одеше на 1 март на школа, носевме мартинки, али тука на джемпер или какво е времето че. Традицијата уште се задржала? Па гледам дека се задржува уште традицијата. У школите гледам прават, ќе продават нешто мартинки, така сум запознаена сега. Според верувањата кај народот, овој символичен украс се носи се додека не се види првата птица преселница. Мартинките се носат се до појавувањето на првиот штрк или расцветувањето на првото дрво, при што тогаш се закачуваат или на дрвото или пак се ставаат под некој камен. При тоа
после некое време откако ќе го откријат каменот, ако по тој истиот камен има мравки, се верува дека и годината ќе биде плодна и бреќетна. Обичајот Мартинки е ставен на репрезентативната листа за нематеријално културно наследство на УНЕСКО. Мартинките да се признаат како светско културно наследство и се стават под заштита е заеднички проект на 4 балкански земји – Македонија, Бугарија, Романија и Молдавија. Волонтери членови на Сдруженијата Цивита спорака и пензионерите со китење на Мартинки во неколку државни институции денес го одбележа 1 март. Денес Сдруженијето Цивитас и дечињата од порака, односно лицата со посебни потреби од порака, закачувавме панделки во 4 институции, во општина Штип, во здравниот дом Панче Караѓозов во Штип, исто така закачувавме панделки во научна и универзитетска библиотека Гоце Делчев и секако во Центарот за социјална работа во Штип, каде што на вработените и на моментално затекнатите лица кои што беа тамо на местото им закачувавме панделки во чест на денешниот празник. Да се изработат овие мартинки беше потребно некаде околу месец дена. Вкупно се изработија околу 250 панделки, со кои што беа вклучени 10 лица со посебни потреби. Исто така овде беа вклучени и пензионерите од Сдруженијето во Штип, во Сдруженијето на пензионери во Штип и секако волонтери од Цивитас, волонтери од Порак. Амбасадорката на Украина во Република Македонија Наталија Заторжњак денеска беше во посета на општина Виница. Реализираше средба со градоначалникот Ивица Димитров и со бизнис заедницата. Украина и Македонија се докажани пријателски држави. Украинската амбасадорка Наталија Задорожњук од Виница испрати гласна поддршка за влез во НАТО и за старт на преговорите со Европската Унија, но најави интензивирање на регионалната соработка помеѓу двете збратимени општини. Украина и Македонија се пријателски држави, докажани пријателски држави. Ние добро соработуваме, немаме отворени прашања, но естествено постои голем неискористен потенцијал за интензивирање на соработка, посебно во економика. Ние планираме многу работи на највисокото ниво, но исто сметаме дека многу битно да се развива меѓу регионалната соработка и град Виница има збратимување со град во Украина исто Виница и ние сакаме со градоначалникот да интензивираме ова соработка на различни нива, на економско, на нивото на образование, на културата и ние зборуваме со градоначалникот на еден сличен јазик. Тъй като Украина и Македонија не само пријателски земји, а ние имаме многу заеднички работи. И двете земји се посветени на главните стратешки приоритети Европската Унија и членството во НАТО. Енергетските потенцијали и гасификацијата се приоритетите на општина Виница и она на што во иднина ќе се фокусира таа интернационална регионална сработка, изјави градоначалникот на Виница Ивица Димитров. Разговарахме за енергетските капацитети, посебно за дело на гасификација за помош на нашата општина во потенцијалот за развитокот на гасификација во нашата општина, бидејќи знаеме дека во наредните години се планира и крак до општините Виница и Кочани во делот на гасификацијата. Меѓутоа разговаравме и со сите оние потенцијали кои нашата општина ги нуди за соработка со бизнис заедницата, посебно за коморите во Република Украина. Се надеваме дека поддршката, како што истакна амбасадорката, ќе биде на повисоко ниво и дека можеме во понатамошниот период заедно со дел од бизнис заедницата во Украина да овие работи кои ги спомнавме и сега да ги
интензивираме и да продолжиме со подобра соработка меѓу нашата општина и општините во Република Украина. Тема на денешната средба беше и продлабочувањето на соработката на нашата бизнис заедница со стопанските комори во Република Украина. Во агендата на амбасадорката беше и посетата на фабриката Ротома, која извезува во 13 земји, меѓу кои на листата од понаодамна е и Украина. Дел од своите меѓународни искуства сподели останатите бизнисмени од Виница, кои имаа работен ручек со дипломатската фела. Покрај бизнис средби, амбасадорката се информираше и за археолошко, културното историско наследство во Виница. Потребни се прехранбени производи како што се супи, макарони, зејтин, сол и лекови за жителите на селата на Осоговските планини, кои поради снегот се одсечени. Во тек е акција за собирање на производите кои ќе бидат доставени во текот на викендот. Планинарите од Кочанското друштво Осогово во недела ќе посетат околу 15 жители кои живеат во селото од разбиен тип на Осоговските планини. По интензивните врнежи од снег што го зафатија Кочанскиот регион, повеќе села од Осоговијата се одсечени од цивилизацијата. Во овие села живеат стари и изнемоштени луѓе, од кои повеќето се болни и им е потребна помош. Планинарите почнаа со акција со цел да им помогнат на своите сограѓани и да им ги достават основните работи за прехрана и лекување. Расположени сме да испешачиме повеќе од 30 километри за да им ги доставиме продуктите и лековите кои им се потребни за секојдневните терапии. Планинарите во недела на жителите во одсечените осоговски села ќе им однесат прехранбени производи, како што се супи, макарони, зејтин, сол и лекови, а потребни се аналгин, кафетин, парацетамол и витамини. Секоја помош од граѓаните на истокот во вакви производи им е добредојдена. Секој кој има желба да донира некаков производ, лек или пак парични средства, тоа може да го направат на трансакциска сметка или да го контактираат Тоша Антов. Во продолжение следуваат информација од спортот. Фудбалерот на Стибот Штип Александар Миладинов е повикан и ќе настапи во дресот на футстал репрезентацијата на Македонија на меѓународниот турнир, што ќе се одржи во Приштина, Косово. Македонската футсал репрезентација ја прифати поканата и ќе настапи на меѓународниот турнир што ќе се одржи во градот Приштина, Косово. Покрај домакинот Косово и Македонија на турнир ќе настапат уште и селекциите на Албанија и на Малта. Селекторот на македонската репрезентација Иван Божовиќ, седејќи ги настапите на екипата на Астиво Штип, во составот на репрезентацијата на Македонија за прв пат го повика играчот Александар Миладинов. Ова е голема чест и признание и за клубот за мал фудбал Астиво и за самиот фудбалер Александар Миладинов, па оттука и симпатиите на сите членови за оваа одлука на македонскиот селектор. Во тимот на Астиво се успех настапува и неговиот брат близак Антонио, кој исто така располага со исклучителен талент и еден од најдобрите во клубот. Инаку турнирот во Приштина ќе се одржи во терминот од 8 до 10 март оваа година. Штипјанката Викторија Варадинова освои златен и сребрен медал на меѓународниот Вако Гран При кикбокс турнир, што се одржа во Сараево, Босна и Херцеговина. Главниот град на Босна и Херцеговина, Сараево, беше домаќин и организатор на традиционалниот Вако Гран При турнир на кој настапија кикбоксери од балканските простори. Меѓу нив беше штипјанката Викторија Варадинова, која со успех ги брани боите на клубот шампионот Скопје. Таа во дисциплината лоу кик го освои златниот медал, бидејќи нејзините противнички не се појавиле ниту во полуфиналето, ниту во финалниот меч. Во дисциплината киклајт, исто така во категорија до 65 кг, Викторија Варадинова го освои сребрениот медал, откако во финалето бил оштетен од судиите кои биле на страна на домашната надпреварувачка. Инаку тренери на Викторија Варадинова во тимот на шампионот Скопје се Дејан Митровски Урко и Андрей Георгиев, под чие раководство на државното првенство на Македонија таа беше победничка во две дисциплини. Тоа беше се за денес. Благодарам за вниманието и